Вардар загуби од Татаран Прешов 26-24 во мечот за третото место на струшкиот турнир. Кажи ми краток твој коментар за овој натпревар. Што беше клучно за поразот? Па, искуството беше на нивна страна, ни фалеше искуство. Некои од играчите во минатите сезони имаа мала минутажа, не сме уиграени, со тек на времето, со тренинзи, со напорна работа, со утакмици, со искуство, се надам дека ќе се поправи за во крајот на сезоната, до крајот на сезоната да имаме успешни резултати како што се надевам. Ако треба да дадеш некоја севкупна оценка за настапот на Вардар на струшкиот турнир? Па, реално можеме многу повеќе. Не покажавме се што можеме. Би дал некаде 6, 7, не, да, на средина, од 10, да. Тоа што претстои е првиот официјален натпревар оваа сезона, ќе играте против Нексе во четвртфиналето на СЕХА лигата, нели, за место на Final Four. Го знаете добро овој ривал, но и тоа е со променет ростер. Какви се очекувањата, го анализиравте доволно? Па, работиме напорно за таа утакмица. Цел фокус ни е на утакмицата со Нексе. Се надевам дека ќе обезбедиме место на Final Four турнирот. Супер, фала ти. Фала и на вас. Чао.